Панче Ќумбев и Пепи Манасков денеска на Плазма спортските игри, ветераните, спортските легенди на Велес. Панче, што видовте денес, што се случи во Велес? А денеска во Велес имаше еден преубав настан. Настан кој што треба да обединува и да не собира нас како ветерани, меѓутоа акцентот е на малите наши дечиња од најрана школска возраст па се до гимназијалска средна возраст. Настан кој што, за волја на вистината, во Хрватска го има неколку години, Србија, Босна, Словенија и ние како Македонија сме годинава прв пат учесници. Настан кој што ги потикнува и ги тера нашите деца да спортуваат. Настан кој што белег се пред се поранешни спортски асови од нашата поранешна држава Југославија, кои што действуваат на сите овие полиња. И денеска видов многу насмеани фаци и многу насмеани дечиња кои што пројавија желба не само во оние основни спортови, значи фудбал, кошарка, ракомет, него имаше и оние наши маалски игри, горенка, такви некои работи кои што за жал меѓу децата можеби се веќе и заборавени, меѓутоа луѓето се потрудија тоа да го разбудат кај нас и за нивна среќа околу 200 дечиња од цела Македонија ќе учествуваат на финалниот турнир во Сплит кој што ќе се одржи некаде крајот на август месец. Имаме ли македонски репрезентативци, јас така ќе ги наречам, или дечиња кои што ќе ја претставуваат Македонија, а ќе бидат велешани, Панче? Па се надевам, денеска имаше тука најдобрите од Велес, на крајот од месецов, следниот месец ќе учествуваат на државното првенство кое ќе, се надевам, ќе се одржи во Велес, правиме напори тоа да биде во Велес. И оние што ќе победат на тоа државно првенство ќе учествуваат на завршните игри во Сплит. А што асовите како вас можат да им порачаат на младите, овие кои што ќе се натпреваруваат и кои што, еве, им посакуваме да ја претставуваат нашата држава и во Сплит? Пораката е една единствена: спорт, спорт, спорт и само спорт. И пред спортот ќе го ставам она домашно воспитување кое што треба да потекнува од сите нас. Јас секогаш велам дека спортот нас не научи да бидеме пред се луѓе, да имаме некоја дисциплина спортска која што за мене тоа подразбира никогаш да не доцнам на состаноци, на средби, да бидам пред се угледен граѓанин на оваа наша држава Македонија, преубава држава Македонија. И мислам дека децата, ние како, ајде кажам, поранешни спортисти, треба да бидеме пример за нив. Можеби сите не можат да бидат спортисти професионални, меѓутоа сите се надам ќе бидат примерни и одлични граѓани на оваа наша држава. Значи ги вистинските вредности ги враќаме назад. Ретко се тоа денес, меѓутоа се трудиме да ги разбудиме тие вредности. Живеевме во една прекрасна држава на времето. Мораме некако Македонија, ја сакам Македонија највише на свет, меѓутоа мораме да го пресликаме некои работи од тоа уредување претходно. Пред се да се почитуваат постарите, повозрасните, да бидеме реални во нашите очекувања и во нашите можности и да се почитуваме меѓу себе пред се, за да градиме поздрава иднина за сите нас. Ти благодарам. Ви благодарам и вас. Спортски поздрав до сите и се надевам дека некое велешанче или школа од Велес ќе учествува во Сплит на завршните игри. Благодарам.